Психолошката подготовка и односот на фудбалскиот терен и надвор од него, како и важноста на исхраната, беа темите на семинарот организиран од Центарот за едукација при Фудбалската федерација на Македонија, заедно со Фудбалската академија во Битола, на кој присутните родители се стекнаа со национална делиценца. Едукацијата на родителите е важна, исто колку и едукацијата на учениците, бидејќи токму родителите треба да знаат како и во која насока треба да им посветат внимание на своите деца во фудбалска смисла. Талентот за фудбал кај нас не недостасува, значи го има, посебно во Битола го има, но ни недостасува оној дел во образованието на фудбалерите, односно образованието на родителите, во смисла на правилна исхрана, во смисла на правилна подршка на тие фудбалери, во правилен однос помеѓу родителот и фудбалерот да биде во насока на негов развој, а не во насока на негово оптеретување, и правилен однос помеѓу родител, тренер и подоцна тренер и фудбалер. Во последните години се забележува подигнување на свеста кај родителите на децата кои се занимаваат со фудбал, но од фудбалската федерација велат дека има уште многу да се работи, а токму затоа се и овие семинари. Тоа е можеби главната причина зашто се решивме на ваков чекор, зашто почнуваме со овие семинари за национална делиценца. Намените се за родителите, едноставно очекуваме дека ќе им дадеме до знаење дека на оваа возраст за која што денеска разговараме и сме тука, треба едноставно да се остава децата да играат фудбал без премногу притисоци од нивна страна, едноставно да допреме до нив, да се обидеме да барем во некоја мера да го промениме, да го подобриме односот кон судиите, присуството на тренинзите, на надпреварите, односот. Очекуваме подобрување во секој случај, затоа сме тука. Спортската академија во Битола функционира веќе четврта година. Велат, важни се и родителите во процесот на образование, а се планираат семинари на различни теми барем еднаш годишно. Самото име Спортска академија нешто значи. Ние имавме во план да организираме минимум еднаш годишно вакви семинари. Ова присуство на толкав број на родители и на тренери ни дава до една одговорност дека барем еднаш годишно со различни теми нормално ќе организираме, еве јас обеќавам како координатор на Детската лига на Преспанско-Пелагонијски регион и како ментор во Спортската академија, сигурно дека еднаш годишно ќе викаме еминентни професори од кои ќе има што да научиме сите ние што работиме како тренери, професори по физичко, тука се присутни голем број и професори, и дека сигурен сум дека ќе го организираме. Ваков семинар веќе се одржа во Охрид, а понатаму продолжуваат и во останатите градови фудбалски центри во Македонија.